Несекојдневна глетка на широк сокак, пропадна камион. За среќа нема повредени, ни возачот, ни минувачи. Ова тешко товарно возило е во сопственост на јавното претпријатие Нискоградба. Истото изведувало активности за приватно лице, сопственик на објектот. Се наоѓаме на широк сокак, тука при изградба на приклучок за објект, настанен дефект, односно пропаднаа плочките на широк сокак, сигурно заради долго време интервенции над нив, има повеќе инсталации одоздола и го повлече нашиот камион. Значи, повредени нема, тука сме на лице место со цела механизација, очекуваме и да дојде дигалка и сметам дека камионот за во рок од некој пола сат ќе биде исправен. Не, нема никаква штета камионот, најважно нема луѓе повредени, нема ништо и во таа смисла, значи, настанен дефект кој се разбира ние за кратко време ќе го санираме. На самото место изгледа како камионот да е проголтан од широк сокак. Интересна глетка за љубопитните минувачи кои сликаа со мобилните уреди. Камионот везваше, значи, ископ на земја, под полн товар беше, сигурно поради тоа се обруши земјата и пропадна камионот, меѓутоа, ето, тоа се случува. При толку градежни работи што ги изведевме оваа година, ево, денес имавме еден таков пех или малер, да речем, да го повлече камионот. Во секој случај, нема повредени, нема голема штета и сето тоа ќе биде санирано за кратко време. Камионот се превртел околу 1 часот попладнево.